Добро утро на сите, каде и да сте. Трпението е предуслов за успехот. Некаде во Африка постои растение многу слично на бамбусот. Домородците го засадуваат и цели 4 години постојано го залеваат, раскопуваат и чистат од плевел, воопшто не знаејќи дали растението ќе порасне или не. Дури по овој период стеблата кои преживеале ја догледуваат светлоста на денот и почнуваат да растат многу бргу до огромни височини. Некои резултати од нашата работа не се видливи веднаш, но ако сме упорни и истрајни и продолжуваме да работиме напорно, стануваат видливи за многу кратко време. Затоа научи како со стрпливост да управуваш со својата судбина. Доколку веќе не сте, заследете го овој YouTube канал со притискање на копчето Subscribe. Тоа ќе ви одземе неколку секунди, а за нас ќе значи многу сознанието дека утринските приказни ви се допаѓаат. Ви посакувам прекрасен ден.